Проектот Екосмарт автобуски постојки на јавното претпријатие Стипион оценет со највисоки оцени. Истиот опфаќа реализација на уредување на три автобуски постојки на локации во Караорман, Ново Село и пред трговскиот центар во Штип. За реализација на проектот издвоени се 1 милион денари од буџетот од страна на јавното претпријатие, УСАИД, како и општествено одговорни компании од бизнис заедницата. Реализацијата ќе опфаќа уредување на три постојки, по една на локациите во Караорман, во Ново Село и пред трговскиот центар во Штип. Овие автобуски постојки ќе бидат со современ и функционален дизајн, на нив ќе бидат поставени фотонапонски волтаици панели, со кои што ќе се напојува осветлувањето, USB полначите за смарт телефони, како и панелите на кои што ќе бидат објавени важни информации за општинскиот линиски превоз, како и можност за поставување на реклама на компании кои што сакаат да ги рекламираат своите брендови. Вкупната вредност на проектот е 1,5 милион денари. Овие средства се обезбедени од јавното претпријатие, од УСАИД и од општествено одговорни компании од бизнис заедницата од Штип. Во проектот е предвидено да се опфатат и локалните иницијативи за развој на заедниците. Се очекува истите да бидат континуирани најмалку еднаш годишно до 2026 година. Преку самата програма е предвидено да се поддржат иницијативи, локални иницијативи за развој на заедниците. Една од овие иницијативи е токму оваа денес која што ја потпишавме денес. А очекувам дека во наредниот период ќе имаме и други иницијативи, бидејќи повиците кои што ги организира локалната акциона група Плачковица во рамките на овој проект ќе бидат континуирани најмалку еднаш годишно до 2026 година. Во оваа прилика посочи дека е важно и локалните чинители да ги развијат ваквите иницијативи кои ќе бидат поддржани од нивна страна.